Како што секој ден гледаме, луѓето се мигрираат, бегаат од државата. Затоа што трае, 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 трае и веројатно се продлабочува секој ден, затоа што кога не гледате можности, ќе кажете, па што барам јас во оваа земја повише. И ние многу брзо ќе дојдеме во ситуација и мислам дека владата тоа го знае, се обидува преку некои дискусии за демографијата, па укажува, па дава одредени информации. Да, има демографска проекција направено за нашата држава, која што укажува дека до 2050, ако не се преземат одредени чекори и така натаму, пример, ако не се случи претпоставката да ние се зачлениме во Европска унија до 2030, ако претпоставката дека не се отвориме кон други заедници кои што ќе мигрираат кај нас, ако не се случи претпоставката да до 2040 почне бран на враќање на нашите иселеници и така натаму, ние во 2050 има неколку сценарија. Најпесимистичкото е дека ние ќе бидеме под милион луѓе. И вие не можете да занемарите и сега да кажувате, е, какви мерки, да, акцизата ја намаливме за 2 денари, супер.